одговара кога го праша: „Момче, да не си педераст?“ Вика: „Еми не сам, обаче ебал сам един, които е ебал педераста, обаче това няма значение.“ „Е, како бе няма значение?“ Викам, „значи овој шо е прв, он е локомотива, он не е педер, тука е машиновозач, а овој шо е на средина, он е кондуктер и он дава и прима у исто време, а овој шо е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава.“ „Е, како бе няма значение?“ „Никој од нив, значи, не е педер. Сите се вработени у железница.“ „Али добро“, викам, „океј.“ Важно, викам, во Бугарија, за Бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како расхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој геј дошол на плоштадот у Софија и почнал да пее на цел глас: „Аз съм обратен, аз съм педераст, мачорчета си хапвам, си хапвам всеки час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз, азис те искам аз, азис те искам аз.“ И така пеел Бугаринов и тука се собрала тука толпата и сакале да го линчуваат, ама еден чиче излегол од толпава, ја спречил толпава да го линчува, се свртел кон овој педеров и му рекол: „Какво искаш, бе, момче?“ А овој му рекол: „Еми, искам на сите хора да казам че сам обратен, че сам педераст.“ И на тоа ова чичево му одговорил: „Еми, педераст, не педераст, това е, ше си трпиш.“ Е, од тогаш Бугарите имаат многу демократичен однос кон педерите. И после јас, после Бугарија, патот под нозе, чак у Грција. Леле, луѓе, Грција, еј. Абе, Грција, еј. Грција е рај за педери. Таму секој четврти не е педер. Тројца мужи да шетаат. Тројца мужи да шетаат по улица, да им се пуштиш, нема да утнеш. Дури ако се појави четвртиот, за него нема гаранции шо е. А шо мислите, зашо педериве се, има толку педери у Грција, а? Сте им ги виделе жените? А? Ама, не, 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 не. Не, не у Фотошоп. Дали сте ги виделе у живо? Па тоа е тоа, бе, луѓе. Грците имаат видено Гркињи у живо и затоа сите се преобратиле, бе. Абе, газоите на Гркињиве се као заобиколници. Ринг Роуд гомна да јаде. А имаат бркови поголеми од оние на Гоце Делчев. Срам да те фати. Е, а да ве прашам, знаете какво е знамето на хомосексуалците? Нели она виножито, тоа боите на виножитото, нели, ја символизираат различноста, ова, она. А знаете како се вика македонското здружение во Грција? Ама чекајте, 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 чекајте. Нашиве излегле големи курнази. Знаеле дека ако се пишат као Македонци нема да ги регистрираат. И шо направиле? Си смислиле име Виножито. Зашо знаат дека Грциве нема да те регистрираат ако не ги асоцираш на нешо геј. Не се, од Грција јас право у Косово. Е, таму